2 милиони и 300 илјади метри кубни вода од минатата недела досега се испумпани во пумпната станица во Таор. Се очекува за десетина дена да се прифати целата вода од Скопско поле. Ова денеска го истакна генералниот директор на АД Водостопанство на Македонија Ромео Тренов во главната пумпна станица во Скопското село Таор, каде се влева водата од општините Газибаба, Илинден, Петровец и Рачиново. Тренов информира дека оваа пумпна станица ја спасува ситуацијата, бидејќи, како што рече, целата вода што доаѓа од поплавените подрачија овде се прифаќа и се исфрла во Вардар. Пумпната станица ја посети лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, придружуван од министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, директорот на Скопско поле Тони Мартиновски и градоначалникот на Петровец Борче Митевски. Пумпно, 3200 литри за секунда цела пумпна станица. И имаме три пумпи големи. Значи, овде доаѓа водата од Газибаба. Од Газибаба. И од Целоскоп. Целоскоп. Ова фактички спасува ситуацијата, бидејќи целата вода што доаѓа од поплавените подрачја, ние овде ја прифаќаме и сфрламе во Вардар, овде на 100-200 метри. Значи, се што е вода од поплавените подрачја, од тука се исцедува вода. Така, до сега имаме... Има проблеми некои застои, нешто нема. Немаме застои, до сега имаме испумпано... Внимавате на одржување, но да, ова, ако имаме... запре, ќе запре и таму. Ова не смее да запре, имаме во три смени се работи, луѓе се постојано на пумпите, се чисти, решетките се чистат постојано, значи во три смени, од алги, трска што доаѓа сега од наносите, гранки нешто ако има, се чисти и се вади, постојано има човек таму. И тоа е само ова место, така? Не само ова место. Имаш едно. Ова е 800 литри во секунда. Таму е, ова е голема пумпа и таму имаме две од 1000 литри во секунда и три мали од по 120 литри во секунда. Значи, се таму што влегува во шахти вода, завршува тука. Завршува овде. Овде и на тоа, тоа. Има уште еден канал повеќе. Ако сакате може да го видите. Ова се многу важни места, се одржува. Ова е, во моментот ова е најважно, бидејќи да се, инаку каналите се во добра кондиција, значи до сега исчистивме од почетокот на годината околу 33 км. И тоа што се во добра кондиција каналите всушност не дозволи да се поплават долните делови на Скопско поле, како Петревец или Илинден, Зеленикова. Тоа помогна вака што се каналите во добра кондиција и овде се прифаќа целата вода и се испумпува. Може да видите, водниот канал е речиси и празен. Значи е редовно е одржување. Груевски разговараше со надлежните и праша дали се внимава на одржувањето на станицата. Тренов информираше дека се работи во три смени. Луѓето се постојано на терен, а пумпите и решетките се чистат постојано. Тренов посочи дека каналите се во добра состојба и оти досега од почетокот на годината се исчистени околу 33 километри. Според надлежните, откако е направен овој систем од 1925 година, досега никогаш не течела вода. Министерот Мисајловски пак појасни дека донеле дополнителни три пумпи кои работат на агрегати за да помогнат.